Я съм професор по философия. Предавав и някои философски дисциплини, но най-много предавав естетика и социология на културата и на уметността. Сега, кога денеска ги слушав овие извонредни експозеа, се случи во мене нешто што морам да го кажам, а тоа е дека сепак на универзитетот можете да ја чуете мислата каде оди светот во областта на науката, кои се тие големи вредности кои науката ги даде на нашето време. Но, ако внимателно го слушавте сето ова што го говореа моите колеги, ќе видевте дека сите тие не само што се ја прикажува актуелната состојба во отделните области од науката, туку исто времено прашува имплиците, не, каде оди овој свет? Односно, дали ние знаеме зошто живееме, каква е смислата на животот, кон што стремиме, каде сме се вдале? И тоа ми даде повод да кажам дека светот на науката и светот на филозофијата и на уметноста не се различни светови. Нешто повеќе, тоа се светови кои не можат едни без други. Па ете така, кога разговаравме за тоа на која тема јас да се обратам вечерва пред вас, јас решив, поагајќи од ова Sons in Life, да зборувам на тема Sons for Life. Тоа значи да зборувам за една нова филозофија која се случи во минатиот век и која трае се уште. Филозофија која ја изведува шо ми е светот на филозофијата, тогаш е тоа обврзно поврзано со Германија. Новата филозофија која ја создадоа тројца големи европски филозофи, тоа е Артур Шопенхауер, тоа е Фридрих Ниче и тоа е данецот Керкегард, Сьорен Керкегард. Видете, по моје мислење, 20-тиот век во филозофијата може да се означи како слом на разумот, како крах на разумот, или крах на рациото. Сите овие филозофи кои ги спомнав, Сьорен Керкегард, да почнам од него, за кој не се сети веднаш, па Фридрих Ниче и Артур Шопенхауер, внесуваат еден нов поим во филозофијата. Тој поим можеме да го наречеме волја. Волјата станува една нова значајна филозофска категорија и тоа во различни
модели на реализација на волјата. Шопенхауер, например, клучна работа кај ова филозофија, која се вика Лебенсфилозофија или филозофија на животот, та настана во еден жесток судир против германската класична филозофија, која ја представуваат Кант, Фихте, Хегел, Шелинг. И самиот Шопенхауер вели дека освен Кант, сите овие тројца други, Фихте, Шелинг и Хегел, се личности кои може да се споредат, како тој вели, со најголемите измамници на нашето време, тогашното време, нели, меѓу кои се Мојсеј, Исус и овој исламскиот филозоф. А, оној Христос на исламите, не? Мухамед, да. Се извинувам, ама, еве, многу концентрирано ги слушав предавањата и бара од тие, од мене, длабока концентрација, па некои работи сега ми се, а и на самиот крај веќе сме истоштени. Видете, што е Лебенсфилозофија или филозофија на животот? Ние немаме одговор на прашањето дека постои во нас самите, во човекот сам, една волја или дури еден нагон или дури некој инстинкт за живење. Не може со ништо да се таа волја уништи. И сега, кога ќе го погледате овие тројца големи мислители, ќе видите дека волјата е средишна кај сите нив. Кај Штросмајер, не, кај Шопенхауер, кај Артур Шопенхауер, волјата е дефинирана во една единствена книга која он ја напиша, за разлика од другите филозофи кои пишуваа големи книги, обемни книги, а Шопенхауер има само една единствена книга. Тој е филозоф на една книга, која се вика Светот како волја и представа. Кај Фридрих Ниче истата волја, но овој пат волја за власт, односно волја за моќ. Кај Серен Киркегар истата волја, волја за да се стане личност, да се стане индивидуа, да се стане човек. Кои се тие движечки сили што ја стимулираат личноста во реализација на волјата? Кај сите нив постои една единствена согласност, дека моќта и силата на постоењето е во љубовта. Дури Шопенхауер смета дека половата љубов е можеби една од најсилната
движечка сила на човекот. И он наведува маса примери до каде довела волјата, еротската волја, нели, во историјата на човештвото. Вели дека цел среден век војуваше за убавината на Клеопатра. Тројанската војна беше војна за убавата Елена. И сега интересно, меѓу другото, е тоа што кај Ниче, кој е еден од најнапагјаните и најценетите филозофи, волјата се трансформира како волја за мок. Главното дело на Ниче има таков наслов – волја за мок. Јас, бидејќи сакав тоа дело да го преведам, побарав каде може Виле дер Махт, како тоа може да се преведе на наш јазик. И јас не го преведувам како волја за мок, како волја за власт. Како што можеме да гледаме, да гледаме и како гледаме, како се среќаваме со современоста, откриваме колку таа волја за власт е една од најмокните волји на денешното време. Иначе, целата првата филозофија на Шопенхауер е позната како волунтаризам. Волјата како спиритус фактор на движење на се. Кај Ниче тоа е волјата за власт. Тој самиот својот филозофски систем го наречува нихилизам. Што се подразбира под нихилизам? И тука ми се чини дека тој предвиде нешто што во нашето време го гледаме на дело. Нихилизмот значи дека сите вредности ја изгубиле својата вредност. Тоа е првата дефиниција во волја за мок. Дали ние завлеговме во свет во кој не само што се сите вредности станаа проблематични, се загубија, туку немаме сега сила да одвоиме и да се ситуираме во една вредност која ќе биде спас за човештвото. И Серен Киркегар, тој е еден дански писател, чија главна книга се вика Или-или, а кој пак ја има, за разлика од Шопенхауер, кој има само една книга, кој има толку многу книги што јас уште не сум стасал, а и некои уште не се излезени, неговите дневници уште сега се подготвуваат. Серен Киркегар, клучна личност која треба да се стави во средиштето на вниманието, е индивидуата. Таа е клучна. Ако успееме да ја моделираме и да ја одредиме суштината на човечкиот индивид, ќе успееме да дадеме одговор на сите нејасни прашања кои досега не измачуваат. Ете, тоа беше најкратко можно кажано. Гледам полека аудиториумот си заминува, па и јас сакам да си заминам, за да завршиме со ово денешно предавање, кое беше кај сите многу интересно. Благодарам многу на академик Старделов.